Одиме на инспекцијски контроли по пријава од 198 линијата. Значи, тоа не е едно. Второ, се прават месечни планови, се прават квартални планови, се прават годишни планови за тоа каде и во кој смер ќе одиме да контролираме. Дали ќе контролираме добивка, ДДВ, персонален данок. Доколку има потреба, организираме акции, вечерни, дневни акции, како што беше ова предходново, социјални групи. Значи, тие се трите. Тенденциозно, да речеме да влеземе некаде, не. Меѓутоа, јавноста треба да знае дека одредени фирми 11 години не се контролирани воопшто. По ниједен основ. Нити по основ на данокот на додадена вредност, нити по основ на персоналниот данок, добивката и така натаму. Деловни односи со други фирми. Воопшто не се контролирани. Воопшто УЈПа не е влезена во тие фирми. Располагате ли со бројка, да речеме, за колка број на фирми? И побарав од сите инспекторати да направат анализа колку фирми не се контролирани, колкав период. Еве, сериозен е бројот? Не? Сериозен е бројот, да. Сериозен е бројот, да. А од која бранша се тие фирми? Од сите бранши има. Независно. Од сите бранши има, да.